поттикот како капка надеж. И да бидеме внимателни еден кон друг, за да се поттикнуваме кон љубов и добри дела. Послание до Евреите, 10-та глава, 24-ти стих. Светов во кој живееме честопати не поттикнува на натпревар и изолација, па затоа лесно забораваме колку ни е потребна туѓата блискост. Да се биде внимателен кон другиот значи да се биде присутен во неговиот живот, но не како нем сведок, туку како човек кој поттикнува, побудува и охрабрува. Ако другиот го почувствува сето тоа, ако се увери во добрината која му е пружена и ако ја доживее како искрена намера, тогаш почнува да се чувствува посигурно и истовремено почнува да расте. Впрочем, животот добива смисла тогаш кога нашето присуство станува причина за нечија насмевка, но и кога ги окрепува туѓите чекори. Затоа, да бидеме едни од оние кои будат надеж кај другите, зашто токму таа надеж е можеби онаа капка дождец која е потребна во неподносливата жега на секојдневието. И да бидеме внимателни еден кон друг, за да се поттикнуваме кон љубов и добри дела. Послание до Евреите, 10-та глава, 24-ти стих.